Почна со работа Обштинската изборна комисија од Штип, информираше денес председателот на Обштинската изборна комисија од Штип Виктор Вацев. Посочи дека во тека е ревидирање на состојбата со избирачките одбори кои треба да ги спроведат председателските и парламентарните избори. Тоа се однесува најправи на ревидирање на списокот дали лицата се уште се во редовен работен однос во институцијата во која што работат, значи дали имаме пензионирање, дали лицата се заминати од својата работна позиција и дали имаме некои други причини кои што им престанува работниот однос на лицата кои што се членови на избирачките одбори. Доколку остануваат лицата во редовен работен однос во администрација, значи тие продолжуваат со својата функција до 2026 година. Тој истакна дека Обштинската изборна комисија од пред два дена почна и со нови членови кои доаѓаат како замена на двајца членови кои заминале во пензија. Имаме нов член и заменик член, на претходно двајца заминати член и заменик член во пензија. Да, остануваат на територијата на општина Штип, остануваат 80 избирачки места се вкупно. Значи од претходните избори станува збор за три укинати избирачки места, односно избирачки места кои што се под 10 избирачи. Моментално се уште чека увидот во избирачкиот список, трае до 18.3. и го чекаме пресекот од Државната изборна комисија да видиме дали ќе имаме и некое друго укинато избирачко место, односно избирачко место кое што ќе биде под 10 избирачи. Обштинската изборна комисија треба да ги организира првиот круг на председателските избори на 24 април во среда и вториот круг на председателски и редовни парламентарни избори на 8.